0:0 во дербито на колото во рамки на шестата рунда со екипата на Кожух во Гевгелија. Како ете вие го видовте натпреварот како капитен на екипата и дали ете може Детонит Плачковица практично да жали за овој резултат, бидејќи имавте неколку шанси кои што не ги реализиравте? Па добро, тврд натпревар со два црвени картони. Така да мислам дека овој резултат е најреален и за нас и за нив. 0:0 имавме, јас имав стативо и они имаа пречка, така да овој резултат е најреалниот. 0:0. Ова ни е четврта утакмица за 12 дена, така да заморот си го направи своето, паѓа концентрација, но сега ќе се освежиме, така да одиме кон нови победи. Кратко околу тие шест одиграни натпревари досега, како ете практично сте задоволни, како ете ги видовте тие шест натпревари во рамки на ова, нели, втора лига? Добро, ете, ние генерално ние почнавме така, но после тоа се консолидиравме, ете, направивме две победи поред со Скопје и со Осогово во гости. Се ова нерешено, така да дома се ни доаѓа Вардар Неготино, одиме на три бода таму, така да секако сме во првите пет. Се да се и задоволни сме.